Сега сите знаеме дека се наоѓаме во една тешка ситуација, пандемија. И значи тоа не значи дека сега треба животот да заврши и ние да се откажеме од сите секојдневни активности што се ги имаме во нормалниот живот. Наравно дека треба да се почитуваат мерките, дистанца, носење на маски, дезинфекција на рацете, али сепак животот мора да се продолжи понатаму. Подобро е да се движиме отколку да се затвориме дома. И ако се затвориме дома, ако живееме во страв, значи и психолошкото здравје ќе го нарушиме. Значи најдобро е да се пешачи, да се планинари, да се вежба исто и во теретана, се разбира, да се почитуваат сите мерки на дистанца, на дезинфекциони средства, овде му мерим и температура и се. Али многу е важно здравјето и многу е важно рекреацијата и спортот. Со тоа автоматски се крива имунитето и се намалва ризикот за луѓето да заболат од COVID-19. Исто така, тие што го имат прележано, значи, постепено треба да почнат да се движат за да можат градите да му работат нормално, кардиовискуларниот систем, срцето да работи нормално и да можат да добиват доволно количество на кислород. Се разбира, тие луѓе што го имат прележано, треба да пазат, значи темпото не треба да биде многу големо, значи чисто рекреативно. Значи пешачење, рекреативно на планина, рекреативно во паркови. Исто така мора се пази на исхраната. Значи во овие денови и во овие времења, во време на пандемија, не треба да јадиме многу мрсна храна, значи тешка храна. Оброците да се поделат на повеќе оброци во текот на денот, минимум 4 мали, да бидат квалитетни тие оброци. Да биде пилешко, белки од јајца, ориз, компири, овошје, салати, може да се зголеми количеството на цвекло и на сите прехрабени артикли кои се извор на железо, затоа што со вирусот знаеме дека паѓа железото и треба тоа да се одржава за да биде имунитето како што треба. Значи мора да се пази на исхраната, мора да се пази рекреативно да се вежба, да се спортова и трето мора да се пази на психолошкиот фактор. Мислете си позитивно, немојте да се оптеретвате и што велат Србите, нема смрти без судњега дана, така да отпуштете се, некој на банана ќе се лизни, ќе пани, нагла може да умри. И са ние цело време не треба се плашиме, леле ќе ме фати вирусот, па ќе умрам. Позитивна мисла, гледајте го денот од сабајле до вечер, тоа е битно. Од сабајле до вечер се помините убо. Никој не огледа ни утре, никој не огледа ни вчера. Да не се оптеретваме со минатото не постои, да не се оптеретваме и со нината сутра дека не постои. Ете така, живејте си срекно, весело, позитивно и како шо велат старите, се ќе помини. Така да и ова ќе помини. Да сте здрави, живи сите.